На телефонска линија треба да имам професорката Мирјана Најчевска, со која денеска ќе разговараме за тоа каде е границата помеѓу заштитата на населението и мерките за заштита и човековите права. Добро утро, професорка. Добро утро. Првото прашање ми е за она што во регионот сега одекна најгласно, а тоа е одлуката на Црна Гора, поточно на владата на Црна Гора, да ги објави имињата на оние кои се заразени на својата веб страна. Првичната мерка, односно целта на оваа мерка е тоа да знаат оние кои имале контакт со заразените, да знаат да се заштитат. Но од друга страна пак знаеме какви општества сме ние овде на Балканот и тоа предизвикува една масовна стигматизација на тие луѓе. Дали е ова во согласност со човековите права? Дали државата може би со оваа мерка ги прекршила човековите права? Значи, прашањето е, да ви кажам, многу посложено и воопшто не е толку поврзано со она што представува менталитет на овие простори, туку станува едно прашање кое што во светски размери почнува да се тркала, именно дека борбата со пандемијата влие на практикувањето на правата и слободите на луѓето, тоа е несомнено. Меѓутоа, многу станува реален стравот дека сите овие мерки кои што се превземаат во моментот можат да станат добра подлога за ширење на еден друг вирус, а тоа е вирусот на авторитарноста. Или ти можеме да влеземе во криза на човековите права. Имено ваквите мерки како ова во Црна Гора може би на краток временски период и слично делуваат нужни и ефикасни, меѓутоа дел од овие мерки или голем дел од нив имаат една многу непријатна особина, а тоа е да обстојуваат и по завршување на кризната ситуација или државите да предупредуваат дека може да дојде некоја друга криза, некоја друга епидемија или враѓање на вирусот и слично, и да добиеме ситуација во која што ваквиот начин на постапување да стане нова нормалност. Веќе од повеќе држави во Европа, Ерменија, Естонија, Грузија, Латвија, Молдова, Романија, има информација до Советот на Европа во која што тие бараат дерогација од Конвенцијата за човекови права, од Европската конвенција, врз основа на членот 15, кој што дозволува вакво нешто во вонредна состојба која што се заканува на здравјето на луѓето. Значи, имаме ситуација во која што веќе и формално, отворено, се бара повлекување на дел од човековите права и слободи. Каков е вашиот став за ова? Да? Каков е вашиот став за ова, бидејќи па и Обединетите нации и Советот на Европа и покрај ова барање сепак кажа дека мора, односно човековите права се важни да се сочуваат и во ваква криза? Не само што упатија вакво барање државите да водат сметка дека треба да се зачуваат основните човекови права и слободи во ваква криза, туку упатија апел тие човекови права и слободи да останат во центарот на вниманието и во грижата на државите. Имено, многу често се зборува дека со овој вид на мерки е нарушено правото на приватност со системите за надгледување и контрола и слично. И тоа е најверојатно на најочигледното, првото кое што паѓа во очи и е застрашувачко од аспект на размерите кое што може да ги земе како контрола на власта врз граѓаните, наместо на граѓаните врз власта. Меѓутоа се заборава дека веќе се затангирани неверојатно голем број човекови права. Да речеме, заострена е цензурата.
со заострување на мерките против лажни вести многу лесно може да се навлезе во ограничување на слободата на изразување, а тоа значи и ограничување на изразувањето на незадоволство од мерките на власта, односно од она што го прави власта. Така и се право... Србија, Бугарија имаше таков обид, па и Косово, рече се сите наши соседи. Така, Румен тоа Радев правото... стави вето на конкретно на ваква мерка. Апсолутно. Правото на здравствена заштита исто така е затангирано. Значи, здравствена заштита не само во однос на оно што представува коронавирусот, туку со ограничувањето на движењето и карантините, може многу луѓе да останат без онаа здравствена грижа која што им е потребна, посебно хронично болни и слично. Правото на образование е загрозено заради тоа што ние немаме прилагоден систем кој што би можел да биде применет во ваква ситуација. Правото на работа како право на преживување е загрозено. Секој зборува дека добро самохраните родители ќе останат дома и слично. Меѓутоа, што ако тие на тој начин го изгубат единствениот приход кој што го имаат во семејството? Слободата на движење и собирање е ограничена, со тоа и протестот и изразувањето на незадоволството. И најстрашно од се е се полесно се применуваат дискриминирачки мерки и стигматизација. Имаме дискриминација во моментов и кај нас врз основа на старост. Имаме дискриминација врз основа на статус, на место на живење, на здравствена состојба. Дури и некои работи многу лесно ги забораваме. Да речиме, со тоа што децата не одат во училиште, дел од децата за кој што единствен добар оброк дневно е оној оброк кој што го добиваат во училиштата, сега го губат. Или пак тоа што ги присилуваме на изолација на луѓето. Дали некој размислува што се случува со насилството врз жената, со семејното насилство? Значи сега одеднаш кога стануваат изолирани семејствата, жената може да биде изложена на неверојатно големо неконтролирано насилство без соодветните, заштитни мерки. И да ви кажам, луѓето како да се исправени пред навидум невозможен избор меѓу правата и здравјето, во кое што со леснотија се откажуваат од правата во име на здравјето. Меѓутоа, она што треба да се има на уме дека треба да ги имаме и едното и другото. Не смее во ниту еден момент да се изгуби балансот меѓу јавното добро и индивидуалниот интерес. Прашањето овде е како да го направиме тоа, како да ги зачуваме, односно да се погрижиме сите човекови права да се правилно сочувани, а во исто време да го заштитиме и здравјето. Еве, вие споменавте и дека се врши дискриминација по однос на старост, но од друга страна знаеме па дека болеста може би, подочно вирусот, и полесно стигнува до постарата популација. Како е клучното прашање да се сочува нивното здравје во исто време да не се дискриминирани од системот, односно од овие мерки? Јас мислам дека овдека се прави мало или малку поголемо претерување и извитоперување на работите. Ако одиме по таа линија, што се го загрозува повеќе здравјето на возрастните, можеме да кажеме дека најголемо загрозување за здравјето на возрастните е загадениот воздух, па во ниту еден момент не се превзедоа ваков вид на мерки со кои што им се забранува на луѓето да излегуваат во одреден период, различно од она што представува забрана за другите луѓе. Се апелира, им се дава право, им се дава можност, меѓутоа не им се забранува. Многумина се воодушевуваат, да речеме, од начинот на кој што Кина се справи со епидемијата. Така, значи, големи забрани, карантини, слушно, меѓутоа прашање по која цена? Всушност, не смееме да заборавиме дека целата оваа ситуација започна со замолчување на доктори кои што предупредувале на вирусот. Започна со загушување на онлайн дискусиите за ова.
затворање на луѓето во затвор кој што ја критикувале власта и по цена на огромен број индивидуални трагедии кои што се третираат во Кина како колатерална штета. Значи, она што треба да се направи, не е тоа луѓето да треба да ги мијат рацете затоа што се плашат од некоја сапунска полиција која што ќе оди и ќе ги контролира, туку заради тоа што имаат соодветни добри информации, затоа што го разбира значењето на она што го прават. Значи, начинот на кој што треба да се бориме против епидемијата не со ограничување на човековите права, туку со тестирање, со работка, со добро информирани граѓани, со доверба во науката, во властите и во медиумите. Значи, не глобално затворање, туку глобална соработка и донесување на мерки кои што во најмала мера ќе ги тангираат слободите и правата на луѓето. Многу со голема леснотија се расфрламе со големи забрани и играме на картата на стравот на луѓето. Не, не смее да се игра на таа карта, заради тоа што еднаш ако се повлечеме од човековите права и слободи, всушност ќе направиме таква дерогација на системот на човекови односи од која што многу долго нема да може да се извлечеме. Тука се наметнува уште една дилема за она што го зборувавме. Ги споменавте низа мерки, ја споменавте и Кина, и веќе потенцирам дека и Кина апсеше, како што кажавте, но посегна и по следење на телефоните, со она GPS следење, и тоа токму поради тоа, поточно причината е да се лоцираат каде се шетале заразените за да може да се заштитат и сите останати. Е, сега ние имаме и некои многу лоши примери за несовесно индивидуално однесување, па еве тука повторно ќе ја споменам директорката на кожната клиника која еве вратена од Италија не пријавила дека била во Италија, па ваквите поедини случаи се можеби и изговор на владите за да посегнат по една таква мерка како GPS следење на телефоните. Но што доколку не се прави тоа? Што доколку само се остави на совеста на граѓаните? Какво е тоа решение ако веќе гледаме дека има огромен број несовестни граѓани, не само во нашата држава, секаде, ете, така исто почна во Кина и вие тоа го споменавте дека така впрочем и почна да се шири болеста. Значи, не се работи според мене за несовестни граѓани. Се работи само за луѓе кои што не знаат, за луѓе кои што не можат објективно да ги почитуваат тие мерки заради тоа што се или сиромашни, или немаат соодветни средства, или се присилени да користат одредени средства за да можат да преживеат и слично. И се работи за луѓе на кои што имаат недоверба. Недоверба кон оно што им се кажува, кон оно што се препорачува. Значи, забраната нема да придонесе на никаков начин долгорочно да може да се адресира ваков или сличен проблем. Значи, ваков вид на забрани може да действуваат конструктивно само за многу краток период, многу резантно и да се знае дека за тој и тој временски период ќе бидат симнати. Воспротивно, тие прво и прво ќе станат дел од она што представува нормално живење и второ ќе бидат со леснотија применети во секоја друга, дури и помалку опасна ситуација. Да, таков... И на тој начин ќе го отвориме патот на авторитаризма. Таков е и случајот во соседна Србија. Исто така, Вучич, може би со гордост кажа дека се следат GPS телефоните, но тука сакам да ја споменам и довербата која ја споменавте. Како тоа српското општество да има доверба во властите во една таква состојба кога прво председателот излегува на една, па, еве, ќе наречам
циркузанска пресконференција заедно со неколку блиски доктори во кои што им вели на своите граѓани пијте ракија, нема никаква корона, а една недела подоцна прогласува вонредна состојба, става се во изолација и веќе почнуваат на големо да се бројат стотиците случаи, односно заразени од коронавирус. Именно тоа, токму тоа е работата. Оваа ситуација треба да ја разрешиме на начин кој што најмалку ќе ги повреди основните човекови права и слободи, меѓутоа треба да ни биде една голема поука за воиднина. Значи, треба да изградиме систем во кој што луѓето ќе имаат доверба во науката, ќе имаат доверба во медиумите, ќе имаат доверба во државните структури, не заради тоа што се присилени тоа да го прават, туку заради тоа што ја разбираат потребата од соодветно делување. Еве, например, сега што се случува, донесена е најнова одлука на владата, времето за обука на полицајците од приправничкиот стаж од 6 месеци да се намали на 5 месеци и да се пушти, значи, поголем број на полицајци. Значи, наместо да се вложуваат средства во објаснување, во обезбедување на средства за дезинфекција, во атакување на проблемите со кои што сме соочени заради сиромаштијата, ние вложуваме во полицајци кои што ќе одат дома и ќе гледат дали ги миеме рацете, дали се дружиме со некого, дали сме излегле да го шетаме миленичето или не. Мислам, тоа е веќе застрашувачката иднина која што се назира во голем број од одлуките на власта. И мора да ве прашам за ваша генерална оценка, конкретно за мерките кои ги донесе нашата влада, односно за мерките кои сега се насила кај нас, со тоа еве и утрешната мерка, односно дека викенд мерката дека полицискиот час трае многу подолго отколку во работни денови, поточно од 16 часот, но и обшта оценка ни треба од вас за сите останати мерки кои се донесоа во однос на коронавирусот во земјава. Јас мислам дека едно од основните карактеристики на постапувањето е какофонија. Значи, има некои многу добри мерки. Има мерки кои што на вистина треба да се почитуваат и кои што се обмислени и кои што се базираат на оно што представува или искуство од надвор или пак научно базирано искуство. Меѓутоа, има многу бесмислени мерки и тие го руинираат целокупното гледање, целокупната перцепција на граѓаните и на се друго. Кои мерки се такви според вас? Недоверба. Да речеме оваа бесмислена мерка во викенд да се намали, тоест да се зголеми полицискиот час. Значи, луѓето мораат да излезат надвор, значи, луѓето мораат да ги изнесат децата и слично. Напротив, треба да се зголеми просторот во кој што различни групи нема да доаѓаат во допир, меѓутоа ќе можат да излезат од домовите со цел надминување и она што се вика основен психолошки проблем кој што може да биде создаден во ваков видна изолација. Значи, мора мерките да се базираат на консултација со експерти. Во она што представува донесување на мерките, јас гледам дека имало консултација со здравствени експерти. Меѓутоа, не и со психолози, не со психијатри, не со правници, не со луѓе кои што се занимаваат со аспектот на човековите права. Значи, овие мерки на некаков начин се дадени од страна без да се води сметка за се оно што можат да представуваат долгорочни последици. Да не зборувам за консултација со економистите и слично. Значи, донесувањето на ад-хок преку ноќ мерки без соодветно разработување, анализирање и консултирање ќе доведе до дезавуирање на целокупниот систем.
Така, за економијата веќе се алармирани, а сите се работи на економијата, но ова што го спомнавте со психолошката подршка и човековите права, веројатно остануваат нешто за кое што најмалку се секираат, еве така ќе кажам, властите во присправувањето во оваа состојба. Се надеваме дека ќе ги повикаат и правните експерти, но и психолозите и се она што е потребно, бидејќи ова нема изгледи дека ќе заврши толку брзо како што сите ние посакуваме. Ќе потрае уште неколку месеци, па би било фино да го послушаат вашиот совет и да ве вклучат сите вас експертите во целокупната борба за справување со коронавирусот. Најверојатно тоа ќе придонесе само не само за справување сега со оваа ситуација која што ја имаме, туку и со градење на систем од мерки, активности, постапки кои што можат да се применат и понатаму во слични ситуации. Затоа што ќе се појавуваат вируси, ќе се појавуваат епидемии, пандемии, кризи, економски, политички и слично, ние мораме да најдеме начин како да се справуваме со нив, без да го затангираме корпусот кој што веќе е освоен, корпусот на основни човекови права и слободи. Професор Кенајчевска, ви благодарам за ова вклучување. До сега немавме слушнато став конкретно за оваа работа, барем не од кај нас. Тоа го зборуваат оние други земји кои веројатно имаат поголема репресија на правата. Ние само ги следиме состојбите, но навистина беше корисно да го слушнеме вашиот став, а пред се и вашиот совет за ангажирање експерти. Ви благодарам. Благодарам, многу пријатно.